Доколку министрите од СДСМ гласаат за негово разрешување, директорот на ЦУК ќе си ги спакува куферите. Вели дека работата му била стресна и не видел ниту бел ден, ниту викенд, но сепак се ќе зависи од владиното мнозинство што тој најави дека ќе го напушти и ќе премине во спротивниот табор. Смета дека средбата со Џафери, кој најави дека ќе го разреши, е излишна, но ако му се јави, ќе се сретнат. За излегувањето од коалицијата ги известили Ковачевски и Зечевич, кои сугерирале дека и покрај тоа сепак треба да остане начело на ЦУК во овој чувствителен период за државата. Колку тоа некому да не му се допаѓа, вклучително и на мене, непобитен факт е дека поранешниот командант Форина од Дучека денес е легитимен председател на македонската влада. Како премиер, неспорно е дека тој има право да предлага именување и разрешување на функционери кои ги именува владата. Конечната одлука ја носи владата со мнозинство министри, што само по себе значи дека за да биде прифатен предлогот на премиерот за мое разрешување, подршка треба да дадат министрите, вклучително и вице-премиерите од СДСМ. Во спротивно, ќе нема мнозинство за мое разрешување. По партијата достоинство одлучија да излезат од владеачката коалиција откако не беше донесен законот за обештетување на инвалидите и на семејствата на загинатите бранители. Ќе влезат во коалиција со ВМРО ДПМН кои не им понудиле пратеничко место, иако тврдат дека не го ни барале, затоа што фокусот ќе им биде на решение за проблемите на македонските бранители од 2001 година. Како што дознаваме во ВМРО ДПМН, новите избори се прилично рестриктивни во однос на местата на изборните листи. Обезбедени се места само за нивните традиционални помали партнери, додека понудата за тие што сега им се приклучуваат како Достоинство и Демократски сојуз е само едно директорско место и едно вработување. Изборните листи ги зовреа страстите и во СДСМ, откако на нив не се најдоа неколкумина од најактивните пратеници во овој мандат. Неофицијално поранешниот председател Зоран Заев имал големо влијание при нивното составување. Тој денеска седеше рамо до рамо со сите досегашни председатели на партискиот собир, викан од Ковачевски за да се одбележи 4 годишнината од членството во НАТО. Председателот на СДСМ денеска подпише и договор за коалицирање со новата партија на Ивон Величковски, Движење за нова република.